неколку години стагнација во главниот град, свечено ја започнуваме новогодишната приказна со церемонија за осветлување на градот, поставувајќи темели на новата празнична традиција по примерот на најразвиените европски метрополи. Македонија, свечено ќе биде осветлена новогодишната елка и официјално ќе биде отворен Божиќниот маркет, со што символично го означуваме почетокот на празничните случувања во нашиот главен град. Граѓаните и сите посетители ќе можат да уживаат во богата празнична програма со музички настапи, диџеј сетови, уметнички изведби и бројни изненадувања. Почнува на 27 декември во соработка со Државната видео лотарија, со доаѓањето на Дедо Мраз, празнични забави и награди за сите генерации. Годинава испраќаме и силна порака за поддршка на младите. Публиката ќе има можност да ги слушне најталентираните скопски средношколци кои ќе настапат со свои музички изведби и свои бендови. Сите семејства и посетители, заедно да ја започнеме новата традиција и да бидат сите дел од новогодишната магија, создавајќи Скопје исполнето со светлина, радост и позитивна енергија. Со градот Скопје за организирање на овие новогодишни денови и вечери на плоштадот Македонија, за нас претставува и чест да се помогне во таа активност заради задоволување на потребите на новогодишната забава. 31-ви. Другото прашање ми е со години наназад имаме паралелни забави од општина Центар кои што се организираат. Изминативе неколку години, баш сите хитови од почетокот на мојата кариера па до денес. Така што ќе има за сите по нешто.